Луѓе, денеска ќе снимам малку Clash of Royale, многу ќе е мал видеото, затоа што почна клан беталот. Ќе изиграм еден клан бетал со мојот брат Кирил. Тука е, поздрави се, Кико, поздрави се. Тука е Кико, значи, да не биде како фейл, како во прошлиот видеото. Погледнете сега, луѓе, да ви го покажам ова видео. Значи, толку беше добро, ни пушта, ајде, да не раскажувам, ќе видите сега. Почна клан беталот, значи, многу е царско. Ви препорачувам одма да играте, значи, не е искочило видеото. Ќе го ставам сега одма. Oh my God. Погледнете сега. Гледајте. Гледајте го видеото. Ќе чекаме малку, ќе гледаме во тишина. Еве, тој се смее. Не се смее. Значи, немојте да мислите дека сега играм, него го пушти видеото. Ако не верувате, еве до Етрикс да ви ла, дека не сум јас. Тоа пуштам Инферно Драгон и Торнадо тука и нешто таму пушта, не го видев. Скелетон Арми пушта и Minions Horde и овие, како беа, Goblins Barrel и така, не знам како се вика. Гледате што прави. Ни уништува еден тавор, пуштам скелетон армија од страна, ми пушта тој, пуштам пак скелетон армија и ваму го уништуваат принцот. Гледате сега што се дешава. Запазите. Тој ме уништи. Намали малку. Еве, пуштиме, јас и брат ми пуштаме два балона, тој торнадо пушта. Овдека балон доле он пушта, противникот. Гледате сега. Така да, балот на брат ми умира. Гледате сега, доле пуштам Хог Рајдер. Ги убиваме и одиме овдека. Гледате се, тој ќе пушти Инферно Драгон. Јас пуштам принц горе. Принц пуштам, тој пушта Инферно. Гледате сега. Тој ме пече горе, а јас горе, гледај што правам. Запазите го ова. На 10 ми остана, јас победив. Го видовте ова? Толку царско, колку сум се радувал, на 10 ми остана животот. Значи, ајде, ќе изиграме три партии. Ќе снимаме еден видео, значи, ова ќе го продолжиме видеото, ајде да не биде толку кратко. Ќе играме клан бетл док не собереме уште еден, значи ние сега четири мислам, а, да, пет. Три ќе играме партија, за да до крај да го собереме, сега пишува некој од групата, ајде клан бетл. Ајде, Кико, влегувај. Еве сега. Не знаеш дека е доле тука. Еве го. 3 минути снимам. Ајде, Кико, пуштам Хог Рајдер десна страна. Значи, за да победувате во клан бетл, треба да имате исти дек. И да пуштате тимски, на пример, ако пуштам јас Хог Рајдер и тој да пушти Хог Рајдер. И така дупло. Дека брат ми е поголема арена и го има она за дуплирање. Како се викаше, Кико? Мирор. Мирор, да, Мирор го има и затоа, на пример, кога еве балон пуштиме, сега ова партија сигурно ја губиме. Кога пуштиме балон, он ги дуплира балоните. Ама сега нешто немам балон! То! Така треба. Сега чекаме Пека да го пуштиме. Ајде, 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 плиз тука. Ајде, Пека. Ајде, ајде, седум ми треба. На лева страна. Кико, на десна страна. Добро. Добро. Пушти до Пека нешто да го брани. У, Пека го удри Ice Wizard, мислам дека беше. Бом го направи. Пуштам ваму јас. Minecraft GTA San Andreas. Што збори бе овој? Minecraft. Скелетон армија пуштам. Oh my God. Oh my God. Бегајте, не ми пишујте. Луѓе, извинувам се, ама не сум ми пишувал многу. Ама не знам што е тоа. Марко, чути! Чути, бе! Гледа, има два. Добро, луѓе. Значи, брат ми е многу проблематичен. Безобразен е, да ви кажам. Еве го, еве го, еве го, еве го, еве го, еве го. Плиз. Плиз да винер. Балон пуштам на десна страна. О, Пека, Пека, Пека. Пикасу. Пум, пум, пум. Ајде, Хограјдер, твоја е работата. Ајде, Хограјдер! Ајде! Oh no. Oh no. Oh no, сега ќе ме здробат. Сега ќе ме здробат, Кико, Хограјдер! Тоа! Удри! Не! Не! Кико, Хограјдер, Кико! Немам. Не! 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 Леле, еве друг момент, ама јас изгубив! Леле, колку се нервирам. Леле, како изгубивме? Ај, Кико, ај, јас ќе испратам. Еве го, луѓе. Ве молам да победиме. На десна страна. Пуштам ПНК. Јас го викам така ПНК. Леле, увек вака бидне. Увек! 20 души на ПНК, па не е фер. Е така. Ice, ice, ice golem. Не. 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 Губиме. Piece of shit. Две по ред изгубивме. Две по ред изгубивме. До гледање, луѓе, се гледаме во следниот клип. И еве да видите дека нема да освоиме три. Значи ви го покажав тој моментот и до